Во буџетот на државата за годинава се издвоени 52 милиони денари за проекти кои ќе значат зголемување на енергетска ефикасност во домакинствата. Поради пандемијата, ланските средства не се искористија во целост и тие пари се пренаменија кај оние групи кои беа најмногу погодени од пандемијата. Објаснуваат од Министерството за економија колку пари и за што годинава ќе може да се користат од страна на граѓаните од оваа програма за енергетска ефикасност. Апликациите ќе бидат одобрувани по системот прв дојден, прв услужен. Закупени и вградени сончеви терминални колекторски системи од државата може да се добијат до 30% од цената, но најмногу до 10.000 денари по домакинство. Оние што се квалификувани како семејства со ниски приходи може да добијат субвенција од 70%, но не повеќе од 15.000 денари. Закупени и вградени певеци и алуминиумски прозорци државата ќе дава 50% од износот, но најмногу до 20.000 денари. А за семејства со ниски приходи, субвенционирањето е до 70%, но не повеќе од 25.000 денари. За печки на пелети, субвенционирањето е до 50%, односно до 20.000 денари, а за семејства со ниски приходи до 70%. Субвенции се предвидени за купување и инсталирање на фотонапонски панели за производство на електрична енергија до 4 киловати за собствена потрошувачка на домакинствата, на градба на која има право на собственост или користење до 30%, но не повеќе од 60.000 денари за домакинство. Во оваа група спаѓаат и оние кои се дефинирани по програмата за заштита на ранливи потрошувачи на енергија за 2021 година. За енергетската сиромаштија за годинава се предвидени 8 милиони денари.